за народ. Народ на плоштадот Магнолија, сеј битолчани, сеј домаќини, цврсти, решителни, за победа подготвени. Заштитен знак за Битола стана безидејноста и корупцијата. Лажните и празни ветувања и нивното легендарно „ќе“, ќе направиме ова, ќе направиме она. Е, тоа нивно „ќе“ ја донесе Битола на ова дереџе. Под нивна власт Битола од втор економски и универзитетски центар во Македонија ја направија последно место за бизнис и високо образование. Битолското стопанство е пред колапс, а старата битолска чаршија изумира. Спортските објекти руинирани, а спортските клубови пред испаѓање, едвај преживуваат. Како да задржиш млад човек да остане во вакво општество? Кој пример ќе му го дадеш? Да извади книжка од ДПМНЕ? Па и со неа ќе тоне во сиромаштијата и социјалната криза која продуцира оваа власт. Па ако Талески имаше дела, 24/7 камери ќе снимаа, апарати ќе сликаа, а рекламниот изборен спот за оваа кампања немаше да го слика во објектите на Скопје 2014, ќе го снимаше тука, во Битола. Едно и единствено негово дело остана филџанот на кружниот ток кај Педагошка. А само погледнете околу него. Се криминалец до криминалец, арамија до арамија. Кој со кривична, кој во притвор. Не баре човекот е судска полиција. Претходните локални избори довербата на граѓаните ја побараа и ја добија со слоганот „Заедно можеме повеќе“. Меѓутоа, направија повеќе само за себе и за своите најблиски. Станови, речиси во секоја новоградба во Битола. Атрактивни локации и куќи, скапи и луксузни автомобили, недвижнини во соседството и во приморските градови. Децата згрижени во јавната и во државната администрација. За девизните конта да не зборуваме. Вистинска портокалова буржуазија. Е па не може, доста е, готови се. За 5 дена заедно ќе ги поразиме и заедно ќе ја градиме нашата иднина. Почитувани сограѓани, пред нас е најголемиот наш предизвик. Ве повикувам заедно да изградиме европска и модерна Битола, газифицирана по примерот на Струмица и Куманово, со нов генерален урбанистички план што ќе овозможи севкупен економски развој. Битола со нов, современ градски пазар, повеќенаменска сала за спортски, културни и музички настани, со обновен градски стадион под Тумбе кафе, кој е заборавен од страна на актуелната власт, со три нови булевари, нови улици и дополнителни 2000 паркинг места за решавање на сообраќајниот хаос. Општина каде условите за домашните и странските инвеститори се еднакви, со што ќе се отворат нови работни места. Битола со нови мостови на реката Драгор, Битола со намалена цена на водата која Талевски и ДПМНЕ ја покачија за над 100%. Битола со општински центар за развој на мали бизниси и бизнис едукација, со развиен туризам во подполистерските села и нов планинарски дом Копанки. Време е Битола да биде почитувана. Време е Битола да победи не само за Битола, туку за цела Македонија.